16 решетки, алфа, Немаме кеш, сме заглавени во гомна. Пато до прляв успех не значи дека не води ком пораз. Па зборам кога ми е тешко, кога доле сум и почнувам да мислам прляво со мојот болен ум. Како до пари, брзи пари одма. Дали зборат околу за тоа колку брзо станувам богат и колнат. Гледаат попреку со гнев полни очи. Поради секој што ме боли злочин доби почит. Почнав од нула, а сега имам се што ми треба. Сум сторител на болни дела за да они ценат. Стекнав многу, но е проклето и немам среќа од како го почнав ова се до моментов. Зошто кармата постои и е сјебана. Ако добро не правиш, кармата добро не дава и тера да се предадам. Но нема, се што ми треба ќе купам, само ти кажи цена. Кешот го вртам кога ќе го уложам. Па тука ризикот игра голема улога. Тур го навикнам, секој почеток е тежок. Додека трае денот проклето го вадам лебот. А овој град е джунгла, ако си дужен во главата јадеш кунда ко помена пред да бидеш пукнат. Затоа пази и отворени очи на тилот. Во градов една грешка прави да почиваш мирно. 16 решетки, алфа, поздрав. Па-па, рап.